Легнатите полицајци наместени. Метеж по улицата Долж Сингилич. Граѓани кои не сакаат да коментираат за вчерашниот собир. Ваква е сликата во Скопско Ченто, откако вчера десетици граѓани излегоа на протест и ја прекршија мерката за ограничување на движењето. Од протестот реализиран во полициски час, останаа само снимките на социјалните мрежи и медиумите, но и кривичните пријави поднесени до трите лица. Денеска протест немаше. Граѓаните од оваа општина не сакаа да зборуваат. Бегајќи од камерата на Алфа, викаа дека ништо не знаат. Ништо не знам. Само да те лажем, пошто не сум го видел ништо. На местото каде вчера се одржа протестот, сведочат само два легнати полицајци кои се во функција, но и покрај нивното поставување, дел од возилата пред да настане метежот, повторно брзо возеа. Позади мене се наоѓа легнатиот полицаец кој што беше наместен во вчерашните часови, односно кога траеше полицискиот час, што беше причина за дел од оние кои го местеа да завршат во полициска станица. А како резултат на тоа, дел од граѓаните на населбата Ченто да излезат на протест токму овде. Иако секојдневно се апелира да се почитуваат мерките на владата, односно луѓето да не се групираат и да носат маски и ракавици, не сите во Ченто ги почитуваа.